Почитувани корисници на услугите на isrm.gov.mk, добродојдовте на интернет страната на Институтот за стандардизација на Република Македонија. Во оваа прилика би сакале да го задржиме вашето внимание за делот кој се однесува на процесот на гласање и поднесување на коментари кон нацрт македонските стандарди, кој во понатамошниот текст ќе ги нарекуваме проекти. Воедно ви известуваме дека гласањето и коментарите можете да ги дадете за изворни национални проекти, меѓународни и европски проекти, како и за превод на македонски јазик. Можноста за увид на македонските проекти, објавени на јавна расправа, е достапна на самата почетна страна. Преку линкот видите ги сите проекти на јавна расправа. Пристапувате до страната каде се дадени македонските проекти. Овдека корисникот може проектите кои се вчитани во системот и дадени под фаза 40-20 или 50-20 да ги пребара по неколку критериуми. Број на стандард, ИСРМ технички комитет, или пак може да се пребара преку ИЦС бројот или бројот за подсектор. Во краен случај, неретко и наедноставно препорачуваме да ја прелистате целата понудена листа на објавени проекти. Процесот започнува со избор на саканиот проект за кој имате интерес. За понатамошна демонстрација ќе одбереме еден проект кој спаѓа во рамките на делокругот на техничкиот комитет ИСРМ ТК40. Од понудените проекти ќе покажеме пример со следниот проект. Напоменуваме, можноста за гласање и поднесување коментари можете да ја остварите во рокот предвиден за оваа цел, а даден со датумот кој го означува крајот на гласањето. Секој корисник мора да се регистрира во системот на ИСРМ, како би можел да има увид во содржината на нацртите и можност за поднесување коментари. За ова е потребна регистрација или најава преку делот кој се нарекува Мој профил. Со регистрацијата, корисникот креира свој профил во системот на ИСРМ. Еднаш регистриран, корисникот потоа само се најавува преку делот за повторен корисник и воедно може да го употреби својот профил, корисничко име и лозинка за користење на другите веб услуги на isrm.gov.mk. Откако се регистриравте или најавивте како повторен корисник, прозорецот за гласајте и внесете коментари за овој проект добива нов изглед. Важни се 3 елементи. Прво, преку линкот види документ ви е овозможен пристап до содржината на бараниот проект. Второ, делот кој се однесува на гласањето, кој се врши со одговор на дадените прашања и онаму каде е задолжително поднесување на коментар. И трето, формата во која се запишуваат вашите коментари. Во овој дел исто така упатуваме на линкот постапка на јавна расправа и ви препорачуваме да го прочитате даденото дополнително објаснување за оваа постапка. Прегледот со кој ви е овозможено читање на текстот на проектите изгледа вака. Водејќи грижа за заштитата на интелектуалната сопственост, во системот е оневозможено копирање на текстот, односно на корисникот му е даден пристап до заштитена веб платформа. Со други зборови, проектите можат само да се видат, односно читаат, без да може да се пресними, копира или печати нивната содржина. Со копчињата дадени во горниот алатник, овозможено ви е полесно ракување на текстот на проектот, со што лесно може да се зумира, прегледува на целосен екран и прелистува страна по страна. Препорачуваме, пред да почнете со читање, да ги испробате функциите на овие копчиња. Ке забележите во крајната лева маргина од документот нумерација која го означува бројот на редот. Параметар кој е од исклучителна важност при поднесување на вашите коментари во за оваа цел предвидениот образец, односно формата за коментари. По прелистување на дел или целата содржина на проектот може да се одлучите да гласате и да поднесете коментари. За ова ќе се вратиме на прозорецот од ИСРМ интернет страната, каде се дадени овие можности. Со кликнување на копчето гласај, вашиот глас е поднесен и забележан во системот на ИСРМ. Вториот чекор од овој процес
е онаму каде е задолжително и каде сметате дека има потреба од ваш коментар, истиот да се приложи користејќи ја формата за коментари. Пред да пристапите со внесување на вашите коментари, би ве замолиле да го прочитате даденото упатство за користење на формата за коментари. Процесот започнува со активирање на копчето "Додадете коментар", пошто во дадените полиња се внесуваат бараните податоци. За секој од овие полиња дадено е дополнително објаснување за нивното значење, кое може да се прочита доколку се постави курсорот врз зелената точка пред називот на полето. Преку примерот на нашиот проект ќе покажеме внес на два типа на коментари, едниот од генерална, а другиот од техничка природа. За таа цел, повторно се враќаме на отворената апликација, од каде го читаме текстот за проектот, со напомена дека предлогот за коментари кои ќе ги поднесиме служи само за целите на оваа демонстрација. Например, ќе поднесеме коментар од генерална природа, и тоа за терминот национални определени параметри и национални обележани параметри. Ги запамтуваме следниве податоци: број на редот 40.NA2. Овие податоци ги внесуваме во формата. За тип на коментар избираме General. Го даваме следниот коментар. Во полето "Предложени измени" предлагаме: бидејќи сакаме да продолжиме со поднесување на понатамошни коментари, првиот внесен коментар го зачувуваме со кликање на копчето "Повеќе". Следејќи ја истата аналогија, продолжуваме со внес на останатиот коментар од техничка природа. Ги запамтуваме следните податоци: бројот на редот 71.NA.2.10, табела 4.1 и овие податоци ги внесуваме во формата. За тип на коментар избираме Technical. Го даваме следниот коментар. Во полето "Предложени измени" предлагаме: бидејќи немаме повеќе коментари кон текстот на проектот, постапката ја завршуваме со кликање на копчето "Зачувај" и ја исклучуваме формата за коментари. Со ова процесот на гласање и поднесување на коментари е завршен. Напоменуваме дека до датумот определен како краен рок може да извршите бришење или промена на вашиот претходно зададен глас, следствено можете да продолжите со поднесување на нови коментари, бришење на старите или измена или дополна на претходно поднесените. Сите претходно поднесени коментари, како и даденото гласање, во овој случај се видливи. Со завршување на процесот на гласање и поднесување коментари, подносителот добива имейл известување автоматски генерирано од ИСРМ систем, како потврда за неговата активност. На крај, свесни за значењето и комплексноста на процесот на јавна расправа, уште еднаш напоменуваме дека за секој детал и чекор од овој процес ви стоиме на располагање. За сите дополнителни информации и појаснувања, ве молиме обратете се на isrm.info@isrm.gov.mk.